Главниот хаос се дешава после фестивалов. A24 со Neon, со Fox, со Focus, со Sony. Значи, тоа се све состаноци кај што ме знаат мене, значи, одам ја можам, што нив ги интересира само што е следно. Тоа ги интересира и тука завршува муабетот. Од џеб да извадиш едно сценарио. Ама со ова, зашо да не го измузиме ова? Не, тоа паралелно се музе. Они, ова им е сигурно музење. Да, ме се зборам. Дај од ова да измузиме второто, имаш у џеб нешто, ајде да искористиме. Да, ова е окей, си добил на Санденс, супер, браво. Писател со книга, дај друго што има. Да, да, ама ова е више завршено за нив. Нив ги интересира, зборам сега за продуценти светски. Не, добро, види, од 2020-та, која со налепница која отидовме таму, значи толку добро пројде филмот, што ја мислев дека јас сум готово, обезбеден. Мислам, ја мислев дека влагам у Холивуд од следна недела. Таков беше, такви беа односите. Аха. Мислам, ја немаше човек со кој што не седнав, што ми рече, овај, парталија филмов. Да, беше од Ветуа брда и до. Да, вика, дај да снимаме нешто во Америка. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.